Добро вечер. Вие сте со телевизија Ултра. Овој пат разговараме за машкото здравје. Колку малку е потребно за зачувување на здравјето, а колку многу за враќање на изгубеното. Јас сум Елизабета Тушева Јовановска, ова е доктор здравје. Останете со нас. Ноември или моември е месец на машкото здравје. Се повеќе мажи ќе забележите месецов дека носат мустаќи. Тоа го прават во знак на подигање на свесноста за здравствените проблеми кај машката популација. На оваа тема разговарам со доктор Тимосије Јовановски. Докторе, добро вечер и добре ни дојдовте. Добро вечер, добро ве најдов. Гледам дека вечерва и вие имате мустаќи. Дали е тоа вашиот стил или може би вие се приклучувате кон оние кои што сака да ја подигнат свеста? Па би морал да признам дека е и двете. Јас ја носам брадата веќе подолго време, но се разбира за време на овој месец, кога е потребно, барем ние здравствените работници, да бидеме пример за другите, би можел и да ги пуштам мустаките подолги. Така. Од што се состои машкото здравје и кои се најчести проблеми со кои се соочува машката популација? Машката популација и здравствените проблеми кои идат специфично поврзани со незе, најчесто се од инфективен карактер. Во прв ред тоа се воспаленија бактериски на простатата, многу поретко на тестисите, значи бактериски простатитис. Бактерискиот простатитис е една од најчестите причини поради која мажите се јавуваат со поплаки од урогениталниот тракт на лекар. Многу поретки се воспалението на тестисите, доста често исто така е неспецифично воспаление на мочните патишта. Во последно време мажите почнуваат да истапуваат напред и бараат помош за психолошките проблеми, за ментални потешкоти, пред се анксиозно-депресивни синдроми. И тоа би било тоа. Тоа би било некој сумат од состојби за кои се јавуваат мажите на доктор. Така, некаде по интернет прочитав дека состојбата на здравјето на мажите е во криза. Зошто е тоа така? Во криза машкото здравје затоа што пред се и не е толку, значи, здравствените проблеми кои ги засегаат мажите, не се толку чести. Зборуваме во прв ред за ракот на тестисите и депресијата. Ракот на простата веќе е многу почест, но се јавува кај постарата популација која и се јавува на доктор. Најголем проблем представуваат младите мажи кои си има впечаток дека многу доцна и многу ретко се одлучуваат да се јават на доктор поради било која причина, не само поради состојби поврзани со урогениталниот или репродуктивниот тракт. Најверојатно тоа потекнува од домашното воспитување, каде што мажите ги учиме да бидат војници, момчињата да играат со пиштоли, девојчињата да бидат принцези и, значи, сиот тој, значи, целоживотно воспитување доведува до тоа да мажите, особено младите мажи, се срамат или пак не знаат дека треба да се јават на доктор поради било кој проблем. Што е всушност простатата? Која е нејзината функција? Простатата е нормален конституент на урогениталниот тракт на мажот. Тоа е жлезда со екзокрина функција, значи, кога велиме жлезда, значи, излачува нешто. Простатата е крушковиден орган кој се наоѓа веднаш под мочниот меур, со големина на орев, и нејзината функција е да создава дел од семената течност во која живеат сперматозоидите. Значи, простатата создава околу 30% од семената течност,
и да дава некои нутриенти, витамини, минерали кои помагаат да преживат сперматозидите во надворешната средина надвор од машкото тело. Така, зошто толкава е висока стапката на карцином на простата? Карциномот на простата е најчестиот карцином кај машката популација. Се јавува по стара возраст, значи карциномот на простата по правило се јавува кај постарата популација, многу ретко се јавува пред 40-та година, така што возраста е главниот ризик фактор поради која се јавува карциномот на простата. Причината не ја знаеме, како и за многуте други, како и за сите малигни заболувања, но се предпоставува дека експозицијата на некои токсини, генетските и фамилиарните предиспозиции, пушењето доведува до зголемен ризик за појава на ракот на простатата. Дали машкиот организам може да живее без простата, кога веќе е толкава стапката на карцином? Нели, прашувам, нели може да се оперира, да се отстрани, а потоа да продолжи? Да, значи простатата не е есенцијален орган. Значи, без простатата мажот може да продолжи да живее релативно нормално и најчесто може да живее нормално. Последиците што се јавуваат при отстранување на простатата не се поради незиниот недостаток персе, туку поради најчесто се како компликација од самиот чин на простатектомија. Значи, самиот оперативен зафат знае понекогаш да оштети некои есенцијални нерви кои учествуваат во одржување на сексуалниот нагон, значи еректилната функција, и таму тогаш и тогаш знае да се јави тој проблем на еректилна дисфункција после отстранување на простатата. Инаку, освен некои периоперациони компликации, нема некоја последица од недостатокот на простатата во телото. Така, како мажите чувствуваат дека нешто не е во ред со простатата? Кои се симптомите? Така. Главните симптоми за пореметување на функцијата на простатата од било која причина, не само од малигно заболување, се поврзани со измокрувањето. Така што, често мокрење, лажни, чести позиви за зодење, значи по мала нужда, слаб млас, испрекинат млас, крв во мокрачата, крв во семената течност, особено крвот во семената течност треба да е алармантен знак дека може би нешто посериозно се случува со простатата, иако најчесто може да биде еден обичен простатитис. Овие се симптоми кои се преклопуваат со многу други состојби на простатата кои се почести и помалку животозагрозувачки, како што се бенигната простатична хиперплазија, која представува зголемување на простатата зависно од возраста. Значи, со текот на возраста, простатата нормално се зголемува до одреден обем и знае да даде такви обструктивни, иритативни симптоми врз системот за измокрување. И, значи, новонапреднатите стадиуми на рак на простатата може да се јават болки во грбот, во крстот, во рбетот, може да се јави уринарна инконтиненција или неможност да се сочува мокрачата или пак фекална инконтиненција, каде што поради компресија на рбетниот столб може да организмот ја загуби контролата над аналниот сфинктер. И се разбира некои симптоми од далечни метастази на проширена болест. Така, споменавте дека ракот на тестисите сепак е со пониска стапка, меѓутоа двојно е зголемен во последните 50 години. Како ова да се превенира? Да, точно. Ракот на тестисите е најчестиот малигнитет кај мажите во младата возраст, значи во некој возрастен интервал од 20 до 35 години. Тоа е најчестиот рак што се јавува кај мажите и е доста е релативно редок, се јавува од околу во прилика 1 на 260 мажи. Добро е што стапката на смртност е доста ниска, затоа што канцерот на тестис многу полесно се открива од дава порани симптоми, полесно се открива од простатичниот канцер и многу полесно се лечи.
Најверојатно, зголемувањето на појавување на, на канцер на тестисите е поради зголеменото негово откривање порано. Значи, имало, може би, иста стапка на канцер на тестиси, но тој не бил откриен доволно. Како што напредува медицината, значи, како што е подост, како што се подостапни диагностичките методи до популацијата, така повеќе ќе се откриваат карциноми на тестис. Разбира, постојат и некои други ризик фактори, кој од кои најинтересен би го спомнал во некои неодамнешни студии, ја поврзуваат уживањето во марихуана со појава на рак на тестисите, и тоа се поврзува кај оние луѓе кои што почнале доста рано да уживаат во марихуана и барем конзумираат еднаш неделно. Се разбира, неспуштениот тестис, фамилиарната оптовареност, седни од другите ризик фактори кои влијаат, кои го зголемуваат шансата за појава на рак на тестисите. Така, стресот и нервозата во денешно време влијаат врз здравјето. Дали влија и врз здравиот сексуален живот? Се разбира. Значи, сексуалниот порив, сексуалната желба или либидото, како што го нарекуваме, покрај органски компоненти кои мора да функционираат како што треба да се случи да функционира, така постојат и психолошки и значи нервни механизми кои мораат да бидат интактни. Оргазмот е силно невролошки момент, нема ништо органско. Така што не знам како брзиот начин на живот би влијаело тука, но секако, значи депресијата и анксиозноста се повеќе се појавуваат како причинители за намалено либидо. Дури и терапијата за овие ситуации, значи за депресијата, доведува до намалување на либидото, па таму би го нашол и причината зошто доаѓа кај мажите до намалување на сексуалната функција. Се разбира, конзумирањето алкохол, конзумирањето на дроги и со така влијае, што во денешно време е се поголемо. Седентарниот начин на живот, незанимувањето со спорт, лоша исхрана и така натаму. Како обшт лекар, што би препорачале? Кога е потребно да се почне да се оди на прегледи, контроли, колку контроли годишно треба да направи? За различни типови на карциноми, пардон, има различни препораки. За карциномот на простата, препораките за општата популација се да се почне со скрининг, односно со испитување за евентуален карцином на простата после 50-та година, кај популација, значи кај луѓе кои имаат базичен, значи ризик, значи кои имаат базичен ризик за развој на простатичен карцином. Кои се тие испитувања? Значи простатичниот карцином се открива преку две базични иницијални испитувања. Тоа е ректалното туше, односно напипување на простатата преку аналниот отвор од страна на екзаминаторот и една многу проста крвна анализа или ПСА, простатичен специфичен антиген, кој понекогаш, ако е покачен, може да, пардон, кажува дека може би постои карцином на простатата. Кај другите популации, значи оние кои имаат роднини од прво, од второ колено, од некои раси, например, афроамериканците имаат многу поголем ризик за развој на простатичен карцином, кај нив се почнува и порано. И се разбира по индикација, ако било која возраст, значи и адолесценти, и мажи во своите 30 или во 20 години, ако имаат симптоми кои се силно сугестивни за простатичен карцином, ќе бидат подвргнати на истите испитувања. За тестикуларниот карцином, која рековме ги зафаќа многу помладата популација, значи најпродуктивната машка популација, 20-30, значи втора, трета декада. Главен начин на откривање е само прегледот и физикалниот преглед. Значи, ако направим аналогија со само прегледот кај карциномот на дојка, за карциномот на тестиси би било исто. Значи, месечно прегледување и свесно, значи тражење, опипување на тестисите од самиот пациент, нормално поучен од лекарот, е најдобриот начин, најбргу да се открие нешто, дали нешто се случува.
Што би откриле ако, например, постои карцином на тестисите при само преглед? Прво и основно, значи, напипување на било каква абнормалност која тука не постоела. Затоа е многу битно само прегледот да трае подолго, секој месец, за да пациентот стане да се запознае со своето тело, значи со карактеристиките на своето тело и секоја промена многу бргу сам да е во очи. Значи, појава на грудка, болна осетливост, зголемување на едниот тестис, црвенило, болка во препоните, секако би требало да го алармира пациентот, да се јави ке својот лекар, па лекарот со повторен преглед установи дали треба да се упати пациентот на некои други испитувања или тоа е само нешто што не е толку опасно. Кога би имале таков еден сумничав наат, наредниот чекор е на ултрасонографија, значи ултрасонографски преглед на тестисите, кој е многу достапен, многу лесен и доста точен имиджинг модалитет за откривање на абнормалности со тестисите. Значи тоа е тоа. И се разбира за менталното здравје, треба да се јават кај својот доктор или барем да се посоветуваат со некој свој близок за да се упатат на вистинското место. Така. Ноември е и ќе помине. Сега се зборува се почесто за машкото здравје, меѓутоа како да ги натераме мажите да водат грижа за своето здравје? Па се разбира преку вакви кампањи. Масовното пропагирање на нешто секогаш вродува со плод, колку и да е погрешно или колку и да е добро во случајов. Така што се разбира упорното пропагирање за свесноста за собственото тело, за собственото здравје, дестигматизацијата на мажите како посилен пол, како оние кои треба да трпат, како оние кои не би требало да идат на доктор за сешто, нешто е тоа сешто, би довел, значи би било решението за да се подобри свесност, така и самите мажи за собственото здравје. Може околината е свесна, но ако самите мажи не се свесни, тогаш имаме проблем. Така. Докторе, ви благодарам. Се надевам дека ги поттикнавме мажите да направат барем еден преглед месецов. Так. Ви благодарам уште еднаш. Ние продолжуваме понатаму, се надевам дека барем малку допринесовме за подигање на свеста за машкото здравје. Верувам дека оние мажи кои деновиве ги гледаме како со мустаќи ја поддржуваат оваа иницијатива, ќе бидат доволно големи мажи и ќе одат да направат редовна здравствена контрола. Пријатно.